40 ученици од второ до девето оделение се дел од летната школа Библио Арт, која се одржува четврти пат во библиотеката Гоце Делчев во Штип, во која се предвидени повеќе активности. Во текот на една цела недела им се ангажирани по три активности дневно, по 3 часа активности, од 10 до 13 часот. И тоа, како што видите, денес со забава им прикажуваме видеа, ќе имаат makerspace активности, ќе пеат со караоке шоу, им ја покажуваме библиотеката, која е функцијата и улогата. Утре ќе имаат за пишувањето и писменоста, каде што ќе ја сватат и суштината како тие да творат и зошто е потребна писменоста, а ние како библиотека сме главен елемент во нивниот развој. Исто така ќе имаат со познати пејачи дружење, ќе ја посетат зоолошката градина, мултимедијалниот центар. Со музеот имаме активност за изработка на носи и накити. Овде доаѓам да научам нешто и да се дружам со многу другарчиња. Во оваа библиотека може да се научат многу нешта. Доаѓам на летната школа за да го поминувам моето слободно време и доаѓам да научам нешто и да се дружам. Што значи оваа летна школа за тебе? За мене оваа летна школа значи дека добивам нови знаења и дека се другарувам со други деца.